Карпо Шопен е седми пат поред. Оваа година имаме пријавено 203 шахисти од 30 земји. Можете да замислите колку Карпо Шопен допи на популярност. Вкупниот награден фонд е некаде околу 10.500 евра. Првата награда е 2.000 евра. Има пријавено доста велемајстори. Посебно ми е драго што веќе овој турнир се стабилизира и веќе е влезен во календарот на Европската шаковска федерација како еден од поквалитетните турнири во Европа, меѓу петте најквалитетни турнири во Европа.